Управата за финансиска полиција до Основното јавно обвинителство Прилеп поднесе кривична пријава против ИМ и СЧ во својство на вработени како службени лица во Општата болница Борка Талески од овој град, поради постоење на сомнение дека сториле кривично дело проневера во службата, односно украле пари од болницата во висина од над 2,2 милиони денари. Имено, според финансиската полиција, двајцата вработени во периодот од 1.8.2024 до 30.4.2025, во својство на службени лица во повеќе наврати си присвоиле парични средства од благајната, наплатени од пациенти по основ на партиципација и приватни здравствени услуги. За 2024 година, пријавените зеле средства во износ од 1 508 452 денари, а за 2025 година во износ од 760 865 денари, односно во вкупен износ од 2 269 317 денари, од кои што првопријавениот ИМ противправно присвоил износ од 1 991 240 денари, а второпријавениот СЧ противправно присвоил износ од 278 077 денари, со што го оштетиле буџетот на ЈЗУ Општа болница Прилеп со проширена надлежност, велат во соопштението од финансиската полиција. Од ОЈО Прилеп истакнаа дека е донесена наредба за спроведување истражна постапка против едно лице за проневера кое што работело како референт администратор, шалтерски работник во Одделението за материјално-финансиско работење на болницата. Иако бил должен паричните средства кои што ги наплатувал од пациентите на Одсекот за медицина на трудот по основ на партиципација и приватни здравствени услуги, да ги предаде на крајот на работниот ден на благајникот на болницата со приложени дневен фискален извештај, потврда од извршена наплата преку ПОС терминали и каса прими, осомничениот примопредавањето во благајната го вршел со контролни фискални извештаи испечатени кон средината на работното време и не ги прикажувал реално наплатените средства за тековниот ден, а вршел и сторнирање на наплатени парични средства, иако не поседувал потпис и печат од доктор по медицина на трудот, велат од Основното јавно обвинителство од Прилеп. На ваков начин, осомничениот за себе прибавил износ од 1 991 240.000 денари. Јавниот обвинител до судијата на претходна постапка веќе доставил предлог за определување мерка притвор за осомничениот.